Лезна врата. Шалтер. Излез од комори. Канцеларијски дел. И вецинја за вработени. Машко, женско. Кујна. Ерко хасап систем. Канцеларијски дел. Снеговодство. От тука. Имаме дел за картонажа. Со полици за палети на две нивоа. Уште една врата за влез-излез. Магазински дел за роба. Втор магазин исто за роба. Чист магазин. Јашкар. Дел за чистење на перење на овоше. Влагаме во главниот погон. Место кај перење, се пере. Машина за етикетирање. Машини пастеризација. Чување. Еджови. Пунилици. Машини за сладолед. Уште еден простор тука. Слободен. За машини. Шокер. На минус 40. Фрижидер за маркети. 450 вакви фрижидери. Од тука следот иде во дел за пакување. Живака. Силкап. Собира и иде на пакување. Од пакување иде во делот за палетирање. Ова е машина за палетирање. Од тука иде во коморите за замрзнување. Сталажи на три нивоа. Комора број 1. Комора број 2 на минус 30. 160 палети капацитет. Од тука се враќаме на четното место.